Добро утро, добро дојдовте назад во утринската програма на Телма. Да си кажеме ова утро за еден од најголемите пороци на денешницата, зависноста од дрога, која за жал е се поприсутна и полесно достапна на македонските улици. За ова зборуваме со професорката од Факултетот за безбедност Светлана Николовска. Професорка, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. А добро утро, ви благодарам на поканата, што ќе зборуваме за теми кои што се секогаш актуелни. Така е. Наставници од основно училиште продаваат дрога, деца умираат од предозирање, дрога може да се набави брзо и на секој агол. Ја губиме ли како општество битката со наркобандите? Што се случува? Па, дрогата е секогаш актуелно прашање и секогаш дрога имало и дрога ќе има. Бидејќи се произведуваат како природни дроги, значи повеќе растенија кои што имаат дејство на дрога, но и се повеќе видови на синтетички дроги, кои што стануваат актуелни, посебно кај младата популација и лесно достапни. Јас не би рекла дека се губи борбата со дрога, значи таа се одвива континуирано. Е, сега зависи од тоа колку ние како општество сме посветени на ова прашање, бидејќи трката во животот, колку сите посветуваме внимание, посебно на најмладата популација. Значи, како семејството обрнува внимание, како во училиштата се обрнува внимание, и она што е откривањето на сторителите кои што дилаат дрога или кои што овозможуваат да биде достапна дрогата и да се шири мрежата на дилери на дрога. Тука главен акцент се става на Министерството за внатрешни работи. Гледаме изминатава недела дека имаше една добра полициска акција, каде што покрај останатите беше уапсена и една наставничка од основно образование, што укажува на фактот дека другата е достапна и кај основците. Но најзагрозена популација, мислам дека е последните одделенија од основно образование и дефинитивно средното образование. Понатаму се, може би, нели кај студентската популација. Има некои истражувања што велат дека популација која најмногу консумира според возраст е од 15 до 24 години. Меѓутоа, за подоцна, како теоретичар, ваша специјалност е криминалистиката. Да. Што велат вашите анализи? Колкаво количество на дрога годишно минува на македонскиот пазар или останува тука? Како споредба со податокот кој го лиферуваше Министерството за внатрешни работи, дека во текот на 2022 година полицијата запленила 2,4 тони дрога, вредна околу 6 милиони евра. Дали ова количество е само дел од она што е веројатно присутно, што останува и која транзитира? Познати се оние наркорути на хероин од Турција, кои преку Грција и Бугарија доаѓа и проаѓа из Македонија натаму на својот пат кон Европа, и патот на марихуаната која најчесто влегува од Албанија. Македонија е најчесто транзит зона, значи тука поминуваат, како што ги кажавте, но сега веќе се појавува уште една рута која што доаѓа од Албанија, значи Италија, Албанија, и веќе оди кон Бугарија, значи таа е западна рута. Марихуаната и хероинот се дефинитивно присутни на пазарот. Министерството за внатрешни работи кажува што е откриено. Но анализите или оние предпоставките, ако е откриено, колку се има неоткриено, бидејќи еден од најтешкиот криминал за откривање е производството и трговијата со наркотични дроги. И обично се предпоставува тоа дека откриеното е 10 до 20% од она што се нуди на пазарот. Најновите податоци, најновите анализи кажуваат дека во Македонија се повеќе е присутна на дрогата. Ако низ годините повеќе била Македонија транзит, се е користело, ама не толку, да речеме, поопасните видови на дроги и поскапите видови на дроги, сега Македонија е еден нели пазар кај што криминалците остваруваат одредени профити баш помеѓу на млада популација. Од најскапите до најефтините дроги, и кај младата популација се не толку скапите дроги, се поефтините дроги кои што им се лесно достапни, лесно можат да ги платат, а имаат опасно дејство, посебно по здравието, посебно во делот на халуциногенез.
Значи, според формулата што ја споменавте, 10 до 20%, 2,4 тони за плената дрога, значи дека на пазарот се вртат низ Македонија, значи, ние секогаш... проминуваат или остануваат 24 тони дрога? Значи, ние криминалистите и криминолозите секогаш зборуваме за темна бројка на криминалитетот. Значи, обично кажуваме, ако е дел откриено, многу поголем дел е и неоткриен. А знаејќи колку е тешко откривањето на дрога, а посебно тешко откривањето на пирамидата или врвот на организираните криминални групи кои што набавуваат од странство и ја транзитираат низ Македонија, но дел останува и на македонскиот пазар, може да се на некој начин предпостави дека на македонскиот пазар има доста дрога. Во некоја апсолутна количина колку се врти, колку би... транзитира, колку останува тука? Па транзитира многу поголемо количество од она што останува овде, бидејќи сепак ние сме мала држава и не сме толку како население голем пазар. Оно што се забележува низ години, освен падот на таа старосна граница на конзументите, односно на зависниците на дроги, тоа дури кога станува збор за конзумирање на дроги и на тешки дроги, годината на помина едноцифрена бројка, односно најмладиот зависник има само 9 или 8 години, така беше барем според последните статистички податоци. Исто така забележан е тренд и на некој начин намалување на цената на дрогите. Како растат цените на се друго, цената на дрогата се намалува, па таа станува достапна и за секое дете на просечно семејство во Македонија. Па со парите од ужинка или со парите за излегување и джепарлак може да си, ако ги заштеди, да си набави соодветна дрога. На што се должи овој тренд? Зошто се намалува цената на дрогите? А колку што се зголемува производството на дрога, толку се намалува и цената на дрогата. Значи тоа се некои трендови на пазарот или тие закони на пазарот. Во светот дрога се произведува многу, веќе преплавен со повеќе видови на природни дроги, а се повеќе расте и развојот или создавањето на синтетички дроги, кои што стануваат се популарни кај младата популација, бидејќи се лесно достапни, ефтини, е сега колку децата од тоа што би заштедили би купиле дрога, јас би рекла дека кај децата има некој надпревар, некој тренд да и тие можат да пробаат нешто што им е забрането, нешто што нели кажуваме дека не е добро, но младите истражуваат дали е тоа вистина, па некогаш и да се направат главни во нивното друштво, да се направат херои, ги копираат јунаци одредени филмови. Значи, на некој начин сакат да бидат во друштвото истакнати, а не размислуваат за последиците, но на јас што би сакала да го потенцираме, тука изостанува контролата од страна на училиштата, од страна на тие психолошки, педагошки служби, за поблискост до учениците, и да се осознаат нивните проблеми. Минатата година, извинете што ве прекинувам, Агенцијата за млади и спорт спроведува едно истражување поголемо, посеопфатно и меѓу другите прашања го поставува и тоа зошто младите почнуваат да конзумираат алкохол, цигари и психоактивни субстанции, односно дрога. Па 38% од испитаниците рекле дека од љубопитност. Па тоа што како што рековте вие пробале, а 28% го посочиле незадоволството од собствениот живот, некој прекос, некој револт од ситуацијата во која се наоѓаат, а за 23% тоа било под притисок на околината, односно на најблиските другари, тоа го. Значи, она се што ви го кажав се сведува на тие проценти, а младите знаат да истекнат прекос према родителите. Нели во денешното брзо на живење колку родителите имаат време да им посветат на своите деца, сакајки да на некој начин го стекнат вниманието во семејството, што повеќе го придобијат вниманието на родителите, може да посегнуваат и подредени видови на дроги. Е, сега, не е тајна, ако се каже, и тоа е јавен податок, сите ја знаат како јавна тајна, дека канабисот, односно марихуаната, е најприсутна. Меѓутоа, секое време си носи свои трендови, свои моди. Кои според вас, како, ете нам, теоретичар повторно на овој криминалитет, дроги во овој период се актуелни меѓу младите и... Значи, марихуаната традиционално како една од поевтините дроги, а нешто што може да го, нели, да биде достапно
до младите татри. Но тоа дури некои млади поголемиот дел од нив, што звучи застрашувачки, не го ни сметаат за опасна дрога. Не го ни сметаат, значи они тоа веќе како го сметат како еден вид на цигари, и не го сметат како некој вид на дрога. Но стануваат се поопасни оние други кои што се синтетички, се многу опасни, имаат брзи, ефикасни, халуциногени дејства и посебно се присутни на оние масовни забави на младите луѓе, каде што присутни се и малолетниците. Па таму токму се споменува. Значи, она чувството на еуфорија, на безграничност, на слобода, токму таквите, но и примамливи се за тоа што имаат, нели индустријата си го прави своето, имаат некои примамливи облици кои што сметат дека не се баш и некои толку опасни. Да речеме, екстазите се многу лесно достапни, се примамливи по нивните, нели како бомбончиња, како желе бомбончиња. Мислат дека нема такво некое опасно дејство и би пробале. По парковите и по тие журки кои ги споменувате, се користи како термин ексер, ексери, за екстази, односно спит или спит, жаргон, снук. Во жаргон наречен амфетамин, како и кокаин. Кокаинот веќе не е дрога на и привилегија на богатите, туку може да се набави по некоја цена од 50 евра за грам. А па добро, сега зависи за која популација ние имаме кај младите деца кои што потекнуваат од богати родители, кои што добиваат нели високи износи на джепар лук, и сето тоа има возможува да дојдат до некои поскапи дроги. Но не да заборавиме дека влијанието и на предходни наркомани кои што ги имало во семејството, па се прелева и кон помладата популација. Па тие млади луѓе пренесуваат на нивните другари. Значи, пренесуваат некои си, речеме, кобајаги нивни искуства, нивни знаења. А се од љубопитност и младите се одлучуваат да пробат нешто така. Имате ли сознание која е цената просечна на една доза екстази на грам кокаин или како веќе се набавува, колку е доволно за да се направат неколку црти? Сега зависи какво соединение, за какво соединение се работи. Значи, има почисти облици и некои кои што се измешани со други материи. Значи, зависи, кокаинот е сепак поскапа дрога, но екстазите, амфетамините, тие се поевтини, па може за 200-300 денари, односно 5 евра, да се дојде. Професорки, имаме национална стратегија за борба против дрогата 2021-2025 и во неа и акцијски план кој се однесува на периодот до 2023, во кој голем акцент е ставен на превенцијата. Меѓутоа, имам впечаток или барем не сум слушнал дека во некое средно училиште или во некое основно училиште се организирала поголема посеопфатна трибина на која на децата ќе им зборуваат, ќе најдат начин интересен пристап да допрат до детските глави, да им укажат на опасноста од конзумацијата на дрога. Па се случува често во средните училишта особено деца да бидат хај, односно напушени, да влезат и да присуствуваат дури на настава. Да. Со што ја губиме битката и со превенцијата, ако е таа една од столбовите на општеството како отпор и како заштита од овој голем порок на денешницата. А превенцијата е клучниот елемент, посебно кај трговијата со дрога или ставањето на дрогата се подостапна на младите. Превенцијата треба да биде приоритет и тука акцент треба да го, нели акцентот го има Министерството за внатрешни работи преку нивните одели за превенција, но и оделите за малолетничка деликвенција, кои што треба да воспостават и воспоставуваат на некој начин соработка со средните училишта, но треба да го имаме фактот дека до пред само неколку месеци, не цела година, ние се сузбивавме, се судривме со проблемот на COVID-19, каде што училиштата беа затворени, а па сега училиштата се судрија со друг проблем, со дојавите за бомби и неодржувањето на настава, и некако ова како да се стави во втор план. Но јас мислам дека час поскоро треба што повеќе да се организираат кампањи каде што на учениците ќе им се одржат на некој начин превентивни предавања, каде што ќе им се објаснува како да не посегнат по дрога. Значи, јас често викам, не им објаснувам кои се се видови на дроги за да ќе ги научиме, него да им кажеме како на некој начин да самите
не посегнуваат по нешто што веќе не им е познато. Значи, познато е да се напијат кока-кола или да каснат сендвич, ама не е познато со некои, нели, им се достапни овие екстази, некои бомбончиња. Од знатижелност ќе проба, а после тоа во хај состојба, како што кажевте вие, и после тоа им станува интересно и сакаат да бидат во една таква состојба. Е, токму тука треба да се направат тие превентивни програми, каде што на учениците ќе им се дадат флаери, на кои што флаери ќе има фотографии, за да ги препознаат, затоа што кога ќе го видат на фотографија, утре ќе го препознаат и во стварноста и ќе знаат веќе дека тоа е нешто што им предизвикува зло. Инаку во истражувањето кое го споменав, спроведено од Агенцијата за млади и спорт минатата година, прашани били 1200 млади луѓе на возраст од 15 до 29 години, 81% од нив рекле дека не консумирале дрога во последните 30 дена, 10% дале потврден одговор дека консумирале дрога во последните 30 дена, а 7 одбиле да се изјаснат, што укажува дека сепак бројката на деца кои редовно консумираат дрога е висока. Висока е, дефинитивно е висока. Значи, овие истражувања и други истражувања укажуваат дека на бројката на младите кои што посегнуваат по дроги е алармантна, но тоа не е само состојба кај нас. Секаде во светот е така, а некаде може би состојбите се и нели посериозни, но ние сме мала држава и носиме секакви стратегии и дефинитивно треба целиот систем на некој начин да се кондензира и да правиме превентивни програми каде што би си ги спасиле младите од ова зло. Значи, секоја држава обстојува и ќе биде ќе се развива ако овозможи добра млада генерација, добра млада популација. Ако ние излезе од контрола нашите млади луѓе, каква иднина би очекувале како држава? Согласно податоци од истражување кое е употребено за подготовка на таа национална стратегија, во 2019-та процентот на ученици кои користеле други видови дрога освен канабис, марихуана, се движи од 0,5% за магични печурки, 0,6% за анаболични стероиди и 0,8% за ЛСД и 0,5% за хероин. Кои се сега овие магични печурки, ЛСД, екстази, која е разликата меѓу нив и кои се најопасни? Па сега магични ЛСД е синтетичка дрога, магични печурки значи тоа се печурки кои што се создаваат од некои си, да речеме, субстанции, дефинитивно и тие се доста опасни, но јас мислам дека најопасни се оние други кои што се од повеќе хемиски субстанции, значи тука се повеќето видови на амфетамини, кои што со прекурзори и други субстанции се прават во некои цврсти форми, како апчиња, како бомбончиња, и на тој начин се нудат на продажба. Значи, тука вие ги спомнавте и синтетичките, и природните дроги. А подостапни, јас мислам дека се синтетичките дроги кај младата популација, освен она, нели, джоинтите, марихуаната, што веќе младите не го сметат за некој вид на дрога. Може ли некој некому на младите особено да им подметне дрога или сепак... Може да се подметне или сепак треба свесно да се проба првиот пат? Па ја мислам дека повеќе се подметнува од што свесно, затоа што нели во друштва, во сокчето не се ништо ни приметува. А јас кога бев, да речеме, на тинејџерски години средношколка и секогаш од моите родители, нели она што постојано се зборува, внимава и кој ќе ти стави сокче во чаша, а подобро купи сокче во шише, сокче во лименка. Значи секогаш таа опасност е присутна. А затоа што многу е тешко првиот пат. Да речеме, нели ке се пофали и сокчето беше толку многу добро. Е да, ако сакаш да ти биде сокчето подобро, ќе треба да платиш толку пари. И веќе на тој начин се навлекува. Значи има и стратегија кај ова што се шира дилерите на дрога. Значи првиот пат да проба е бесплатно, а понатаму се повеќе се навлекува и се плаќа. Значи, многу е, најтешко е првиот пат некој да се навлече, да биде корисник, консуматор. Има и друга стратегија за која се зборува, дека ги таргетираат децата на побогатите семејства, па се доближуваат и се здружуваат со нив, па да ги, не да ги принудат, туку да ги одобровалат сами да пробаат.
Значи, таргет група или група која што се привлекува кај младите се децата на богатите, бидејќи се смета дека они имаат повеќе пари, а дека имаат помала контрола. И сакат да бидат во друштво со тие деца, се со цел повеќе да се излекуваат пари. Дури има ситуации и тие деца да се уценуваат. Значи, сте примеле дрога, ако не купите нареден или ако не им излекуваат пари, дека ќе бидат откриени, ќе бидат кажани на нивните родители, па ќе им биде подменена дрога, па ќе бидете пријавени. Значи, има многу ситуации. Да станеме свесни дека младите со сето ова, нели, информатичката технологија што им е достапна, имаат и многу информации и вешто прават одредени комбинации. И како што се обично бива во нашата Македонија, имаме добра заштита на хартија, барем ставена таа национална стратегија и акцијски план. Меѓутоа, тоа во пракса не функционира така како што треба, па еве имаме на помошни дојде и Американската агенција за борба против другата ДЕА, па повторно некако како да тапкаме во место или не е таков впечатокот? Можеме ли подобри резултати во битката против другата? Секогаш може да се дадат подобри резултати, но ние сме мала држава, држава која што се судрува со безброј проблеми, држава каде што треба да потенцираме дека корупцијата е на многу високо ниво, а да се открие друга е систем на служби во Министерството за внатрешни работи. За да се спроведе една акцијска контрола, тука треба од полицајци, од инспектори, значи цела една организациона шема. А еден сегмент или еден човек од таа шема да одаде информација, целата акција е пропадната. Се даваат одредени резултати, како што кажавте, хартијата ја имаме, стратегиите ги имаме и хартијата трпи се. Значи, можеме да тука да ставиме идеалниот план. Но како тој идеален план ќе биде реализиран или како тие планови ќе бидат во практиката реализирани, зависи од многу предуслови. Значи, најпрво зависи од тоа како се добиваат оперативните информации. Значи, јас во последно време кажувам дека колку што полицијата станува поблиска до граѓаните и треба да станува се поблиска и поблиска, а толку побрзо ќе ги и подобро ќе ги осознае проблемите на граѓаните и тие проблеми, тие информации да се прелеат во реакција од страна на полицијата. Значи, дали тоа ќе бидат акцијски контроли, како што се, нели, по гостителските објекти, како што се по дискотеките, места каде што се собиралишта на млади. Пред неколку години имавме полицијата и родителите кај што одат по паркови, па ги гледат децата каде што се собираат. Значи, се треба повеќе такви акции. Меѓутоа, другата не е веќе по парковите и по нажурките, ни влези и во училиштата. Секаде, ама дефинитивно, па и во училиштата треба повеќе да соработуваат тие психолошки, педагошки служби. Во секој училиште треба. Зошто тие би биле ставени во училиштето како вработени лица, ако не работат со учениците, ако не знаат со какви проблеми, со што се соочуваат. Значи, треба да ги осознаат контактите на нивните ученици со ученици од други училишта, со други лица кои што воопшто не се од училиштата, или по возрастни, да речеме, полнолетници, помлади лица кои што се во одредени друштва, нели, околу секоја училишта има и повеќе, ајде да речеме, кафичи, кафанчиња, ланч барови. Со кого учениците и таму се дружат? Значи, какви се тие луѓе кои што имаат сендвичари околу училиштата? Да не занемариме фактот дека може и тука да им биде достапно тоа. Да, и додека чекаме системот да си ја заврши работата, ние можеме да делуваме превентивно. Вие во вашиот дел како педагози и како образованието, ние како медиум, веројатно. Дефинитивно, јас мислам дека треба да се спојат и образованието и медиумите и да им помогнеме на службите во делот на превенцијата со тоа што се повеќе ќе подигнуваме јавната свест за часовие нели емисии кои што се во медиумите, на некој начин ќе делуваме на размислување на родителите, на бабите, на дедовците, на вработените во училиштата и на сите, дека овој проблем е нешто што стои. Со овој проблем треба сите да се соочиме и сите да го решаваме. Најтешко е кога веќе полицијата ќе ги открие. Тогаш веќе младите луѓе се етикетираат, можеби ќе завршат со одредени санкции, ќе влезат во одредени евиденции и сето тоа ќе ги следи во нивниот понатамошен живот. За сето тоа да го спречиме, треба ние сите да придонесеме да тие млади луѓе во младоста не ги прават грешките за кои што
А во понатамошните години би се кајале, ама тоа е веќе нешто завршено време. А јас со студентите мои на кои што им предавам недозволена трговија со дрога, а тоа е изборен предмет на нашиот факултет покрај неколкуте методики кои што јас ги предавам. Зборувавме за оваа проблематика и преку студентските организации. Сакаме да направиме една кампања каде што би поделиле флаери, а нашите студенти од факултетот за безбедност дури сакат да бидат активни со тоа што тие би оделе по училиштата, тие би организирале кампањи, се со цел на младите да им укажат со какво зло се соочуваат или би се соочиле. На некој начин би изготвили материјал со кој што би им предочиле кои се начините да истите дојдат до дрога, а кои се лица можат да им понудат дрога, за да бидат малку попредпазливи. И сега друго е тоа кога ќе им го направат малку повозрасните од нив, не би рекла на иста возраст, него малку повозрасните и кои на некој начин ќе им укажуваат на проблемите со кои се соочуваат, но и ќе ги подготват да сами бидат спремни да не посегнат по нешто што би им направило проблем или нешто што им се нуди, дури во одредени ситуации децата и не знаат како да кажат не. Така, бидејќи заедничка победа на сите, секое дете спасено да не посегне по тоа зло. Професорка Николовска, ви благодарам за гостувањето во утринската на Телмо. Ви благодарам, се надевам дека со мало едно делче ќе придонесеме во развој на превенцијата и справување со проблемите со другите кај младите.